Почитувани родители, драги ученици, а во ова видео сакаме да ви прикажеме како изгледа поврзување со конференциска врска преку Android телефон, мобилен телефон со вашиот професор. Да земиме во предвид дека вашиот наставник или вашиот професор ви има дадено упатства и ви има кажано како треба да пристапите вие кон овој конференциски сервис и ви го има дадено својот ID број за поврзување во онлајн настава. Избираме Play Store. А во Play Store ја пребаруваме апликацијата zoom.us. Ја инсталираме апликацијата Zoom Cloud Meetings. Избираме Install и чекаме да се инсталира оваа апликација на нашиот телефон. Откако апликацијата ќе се инсталира на нашиот телефон, може да ја отвориме тука, избирајќи Open, или може да ја пребараме во нашите апликации и да ја отвориме од тука. Влеговме во апликацијата, потребно е да избереме Join a Meeting и да го внесеме ID бројот на професорот со кого сакаме да имаме онлајн настава. Во овој случај, 5751500282. Долу кај името, внесуваме наше име и презиме. И во овој случај јас го исклучувам видеото. Избираме Join a Meeting. И доколку нашиот професор веќе ја има започнато онлајн наставата, можеме веќе да се поврземе. Му дозволуваме на нашиот микрофон да работи во функција на апликацијата Zoom. И пристапуваме со избирање на опцијата Call with Device Audio. Што опции имаме тука? Доколку нашиот микрофон работи, гледаме дека во овој момент е професорот и ние, овде ги гледаме учесниците. Со скролање налево гледаме нашата слика и овде исто така можеме да го исклучиме нашиот микрофон или да го вклучиме, да ја вклучиме нашата камера или да ја исклучиме, да чатуваме со нашите другарчина, да видиме кои се нашите другарчина во моментот онлајн, да го вклучиме чатот или да го прикажуваме нашиот екран Share, како што е опцијата десно кај More, да го исклучиме нашето аудио, да подигнеме рака или да ракоплескаме и да се скриеме зад членовите кои што немаат вклучено видео. За излегување од оваа апликација избираме Leave и Leave Meeting. Ви благодарам за вашето внимание.